Добре сте всички, добре да вторише на ново видео на Дракче. Днешки ден нас правиме още един шит контент. Или ако я ни дават, защо да не правиме. Правиме реакция на Лазаров, а ти, новата песна ще излезе пред някои 8 до 9 минути. Уши имам ко премиера овде. Ще рефешам само ако да почнем от почеток. Еби га, не фа... Ще почнем одма на премиера, али нещо би сме взели с камерата, нещо оно. Али сега ще видиме што тоа Стефан Лазаров направил. А пред да идеме со тоа, вие ставате лайк, спосланете се на каналов, пишете коментари Дракче Арми, за да добиете поздрав. А во меѓувреме поздрав за овој човек овде. Ако сакаш да беше ти поздрав, сам напиши доле во коментари хештег Дракче Арми и добиваш поздрав. А, заправяте ме на Instagram Дракчејата, заправяте ме на Instagram Shop-от, заправяте го, т.е. Дракче.shop. Може да нарачувате майци во онлайн, се во продажба све. Наскоро стигат нови майци, нови, т.е. нови майци, нови изгледи, ке идат преяки. Да не одложам субот, да идеме на реакцијата. Може да гледате овде, може да гледате от сад, значи пред 9 минути извадена, 3800 прегледи, солидно, 4K. Пуст са бурас. Да ви. Вози, добро. Кој е Марта? Бек вокали, кој ги имам правено? What? Не е бек вокали? Unlucky. Але ако се држат за раце, бе брат. Добро, све упали. Ми треба само ти, ти, а ти. Ми треба само ти, ти, а ти. Не оставаш без див, здив, а ти. Не оставаш без див, здив, а ти. За нас да ме вратиш. Што ќе заборавам кој сум ја. Але ако го фати да вионот како лета. Сова лето ќе се памти. И сите сп... Добро, така реши реално, значи ја реши, значи да ја ово, фуп, те си пошла мала. Добро, искрено за сега окей, добра песнава, има аутотюн стајано, али не се приметува баш премногу аутотюнот, али вака добро, битат е многу добар и содржината е за сега окей. Верувај ми на се, на се, на се, ти верувам у се, у се, у се. До мене си улет, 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 до мене кога против мене иде цел свет. Пред небо сум што ќе ме допреш, што ми дадеш да ќе идам до крај, а нема да не сопреш. Искрено много јака песна за сега, песнава пуца, искрено баш е добра. Вози, реално да збориме вози. И спотот за се е добар, не знам кој го дитирал, дали има тоа. Директор Фламе Дарко Јовановски. Пре добро. Заедно во пекол, заедно до рај. Твојте допири у пет, пет на моја коша. Биди ми се што не сум имало да ми добаваш. А добро, на стандарт, што ќе сготви него е некој риско сум некој да кој зна да сготви макарони, на што ќе сготви друго. Колеки остани брноква, види ме среќени сите да не остава. А ти слушни ме и земи се што имам, за тебе секогаш во мене има дела. Ти гушни ме и кажи се што имаш, бебе само ти ме имаш цел, ми требаш само ти. Окей, значи, она го има цел. Значи, он цел и се дава на неа, значи се препушта. Така, да. Добро, добро. Значи се препушта он цел. Okay. Ти, а ти, ми требаш само ти, ти. Цел, ми требаш само ти, ти, а ти. Окей, добри цени, 1200 лири. Ошо се лири или што е ове? Малко појма, не мислам. Митче, соте. Супа, суп. Пасти, салати некои. Добро, бар ми се не некој го ставил да се гледа, да се види дека не знаеш дека скапо се купува. Ми требаш само ти, ти, а ти. Не оставаш без див, здив, а ти. Не оставаш без див, здив. Да, оно, да, оно типично, кога на кај женски век им треба знаеш за сликање све и само машко ќе иде оп, ќе слика ова, она и само на ќе дојка ти каже а па, извини мене, ама ова не ми се свиѓа, знаеш, ај уште еднаш. И така и све онака сати, сати, сати сидат, за да
se napravi jedna slika. I pak mi nek nema da mi se svije, pak je reći, a ti ne znaš da slikaš, ti ništa ne znaš. Tako, da. Lele, mi, znači, ovo je strašno, znači, pisao mi se sad na pizza, neka neko prezna. Iskreno, dobra pizza, dobra pizza. Uff, šamar, ovam ovak je sloboda, tipično, dobro. Leto kje se pamti, i si te spomenimo ovoj grad. Ja bi se trnal na strana i kaši kako sakaš ti. Se čudom i čudom po dolgo vreme spomeni. Si sila što ti ja guraš na dobri promeni. Pre dobro stojime zajedno, ima mnogo someži. Ti si mi jedna pri... A da, ovo ja zaključu ga samo... Kade? Pričina za belja, jedna pričina da celam, jedna pričina za se. Au, čako bilo sa pudra, vratno se napred celom. Takad, ono... Unlucky za Lazarov, sa napred celom sa pudra. Ti si mi... Okej, okay. Iskreno vam se svidio ovaj del spotov, znači ima kamenja, voda, onaka prska, oh, nešto najbolje. Nešto sam slakala, nemal davaš, a nikad ne zemaš, vjerujem ti. Mi trebaš samo ti, ti, a ti, mi trebaš samo ti, ti, a ti. Okej, relativno, refrenov je dobar, iskreno baš mi se svidio refrenov. Ne je prenatrupano, da, ne prenaš onako prenatrupano, ali baš onako vidio. Ti ne ostavaš bez div, div, a ti ne ostavaš bez div, div, a ti. E, okej, važno te to važi da se pokaže tuka. Za ne za da me vratiš, što kje zaboravam koji su mjasovane, to kje se pamti. I si te spomenimo ovoj grad. Ti ono vreko da ako slikaš sa ovakve snimki već to se kao slike napravili, baš dobro isplanirano. I ovdje se kao su ugora sveki. Aha, znači ovdje kad neko slavi rodendan, dobra torta skoro. I možemo jedno parče, oček, opa, aha, da, gledamo ovdje ka poznati lica, da. Ovdje dvajca ne poznati lica, okej, okay. Znači se slavi rodendan za Lazarov. Očekova za rodendan na Lazarov, što biše? Što je mandar, vidio je dvajca, ali vidio pojma na koje se, ova lina, pojma na. A da, bude s njegov rodan, neke duva cita, okej. Okay. Dobro, dobro, mora da priznajem me, dobra pesna, iskreno, i spotot iskreno dobar. Rekao sam Darko da kogutirao da, mislim, mastering i vaja, mislim, okej, ono, lirik tasku da zarob. Lirik od novog mi se svija, iskreno, baš onaka dobar. I ima onaka nekoja sadržina, znači, sekoja čest, predobra pesna. Iskreno, ovo je novu podobru perkonata i od ta od Rambo, tako da... Da, pesna je odlična. To je to za ovaj video, sa nam neko uživavte, stavite like, subscribe. Zapravite me na Instagram i nije se gledam sa mnom video. Adios.